Περβέρι, μέρβερι, φρίζερι, μίζερι, τσούδα. Υπόλεγα, πόλεγα. Στίγναφ με το τένες ναϊπόπουλαρνιτε, ναϊφαμόσνιτε. Σαλόνι ζα ουμπάβινε. Όντι με. Салони за убавина батуле имаш сека. Значи има од обични шо нудат една-две ствари до фул третман со сите марифе. Таму не само шо те стриже, не само шо ти прат фриз, туку тие ти прат уметност бе човек. Или барем така мисла. Значи ти може да не си доволно способен да ја видиш уметност, ама та е уметност. И за шо е разликата од салон за убавина, фризерски салон и берберница. Берберница да рековме неколку фризури, ен-два типови на стрижење толку. И стриктно мажи. Фризерски салон може да има мажи, жени, поке типови на стрижење, поке фризури, така натаму. Во салон за убавина батуле имаш се. Салон Зубајна ти е фризерски салон со факултет. Или денешно време со магистерски би му дошло пошто кој стигна магистрира. Факултето веќе средно образование дојде. Значи таму ги немаш само основните фризури. Таму ги имаш сите фризури можни. Без разлика ли си машко или женско, не дискриминират ти. Сакаш тоцка, толка, толка поголема, најголема, со фейд од страна. Демек не е со степени 1, 2, 3, 4, 5, туку е како мазно нага жг. Не осеќаш дека расти. Шорткат, лонка, андерка, аперка. Шо сакаш имаш бе брат. Значи шо сакаш, ако сакаш папа гал ќе те напрат во глата, не е проблем. Ти само дај ги парината. Ако сме веќе кај парината, ако некојаш кај берберите било 50 денари, па фризерските салони 100, 150, овие батуле од 350, 500 па нагоре. Пошто тој цел третман ти дава тебе, ме сваѓа. Друга работа, во салон за убајна. Добро се, технички во фризерските го има, ама во салоните за убајна први уведоја мијење на глата. Оти прва работа не одат сите мијени во глата на фризер. Не знам оти луѓето, ама така, ќе ој батал цели. Друга работа, полесно му е него да ти стриж. Што бербер ке земи со на кс-кс-кс. Зате изводени косата за мојшто чешело да ја поминиме, сваѓаш? Каве нема кс-кс. Дирек, штра, глата ќе ти оклај тушо. И уште појако имате никако мијалничиње. Значи мијалниче и тука кај шо е врато има едно заоблено да мег за врато оклај. Како на едно такво не ми се погоди да ми е комотно на врат. И ти ја клаваш глата на то и тој ти ја зема. Та! Глава. И ти се молиш шо побрзо да заврши то мијењето, ти готово врато ќе ти крцни позади. Тегнат овде предсвикан, мислиш готово, уше малце вака го направи, готово, те скрш. И ќе го истегни то цревото од нигде никади, фш, ќе ти ја мани вода. Е, вака ќе ти влезе, фш, таман е водата. Никогаш не е таман. Како еднаш ја немат погодено та температура. И нормално рацете нивни осеќат едно, глата твоја друго осеќа. Ма немат време ти ја се замарат со тебе по топло пола, но ќе земи пепел ќе те стои. И ти влегва со те тушо, не косата, лом те прај целио, шак, шак. Ќе земи од тој шампон, фш. Се. Тука има еден момент што кога би дошол некој од минатото, на пример, би се збунил многу. Оти ќе речеш, оти ќе влезеш еве во некој студио и ќе видиш некој стилист таму и речеш бате ти сакам да ме стрижиш. Добро. И ќе седни тој или некој што му поможва таму некој маш, ќе седни да те мие. За ти маш иди те мие така. И ти ја земи глата нежно, шак, и ти ја потпри на тоа на врато да не те боли, ме сваѓаш тој разбира. И ќе земи полека ќе ти ја прилагоди водата. Полека на глата, ајде полека. Ќе клај шампон, ќе трља со тој шампон. Ко не баре се немаш измиено во живот. Чубе да ти падни, ме сваѓаш. На учуден момент. Особено ако е некој од минатото пример кај шо поинакви биле работи. И ќе си речиш добро, ајде помина на редовај. Идиш друг пат на стрижење, ќе видиш некој женско стилист таму и му речиш: "Е, ти сакам сега да ми ја правиш фризура." И речи: "Нема проблем." Ќе те седни на столица, ба, крак врат. А со тушо ќе земи ни ладна ни топла, не му е гајле, ќе ти стрелја таму брам брум ќе ја тупни та крпата. И ти седиш вака во врато прекршен си вели: "Шо се деси, море минати опат машко нежно, вај пат женското глата ми ја скр." Тоа е на денешни време не ни е чудно, ама некој ако дојде од минатото да речам кај шо биле поинакви работи, да си речи шо е работа. И нема врска таму, ќе те мијат, ќе те мијат, ќе земат ти кладе на крпа како чалма, ќе ти врзат и ќе ти речат стани оди седни на она столица. Ти например прв пат да го праиш ова или ако си од минатото например, ќе ти падни чудно, ќе речиш море мајка да чалма ми врза, ќе ми прат овие на глава, ќе ти прат, дај ќе ти кажа, ќе ти дојди тој стилист или помошник или кој да е там, ја фати та крпа да ќе ти земиш, чака, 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 пепел глата ќе ти ја направи, буф, ја, треба ти исуши, не можеш, тој водена која тргни крпа да така жива вода ќе те на... И батуле, тука почнува процесот на стрижење, јарно, разлика од процесот на стрижење кај бербер и кај фризер. Кај што кај едниот трај 10-15 минути, кај другиот 20-25 максимум. Кај стилистите еден процес на стрижење трај минимум еден сат. Оди ги речи. Оти стрижењето кај стилист е на посебна уметност бе бату. Значи тој нема само земи вака одма глата и со машинка. Тој прво ќе те фати глата вака, ќе те измери, ќе ти изгледа, ќе те погиба малце на глата, пошто знаеш како интересна глава имаш, а кој ти е крив што имаш интересна глава. А оде гибни не дај боже некој така по глата на друго место, кинеш ќе му направиш, ама ај си вели стилисто, ја разбира. Мери тука, чекај да видиме да фати вака глата од сите страни. И ќе ја земи ножицата, брато, и ќе почни мери, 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 штрап. Мери, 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 штрап. Три пати мери еднаш, како беше таа? Не прати
како овие штрак шак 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 со ножици. Нема ватуле, секое штракнување со ножица еден денар е кајн. Затоа толку кошта стричање. Денар на влакно. Ќе го измери, ќе го центрира. Штрак. Уметност е тоа. За ќе речи некој како не ќе платиме аз 500 денари таму за некој да ми стриже. Првате не вели така. И не гледаш дека салоно е направен лепота. Легваш внатре. Се што може најубо да се најди моментално таму е клаен. Не како берберницата како да не да се вредјаме или нешто како нужни, како кујна на времето бели плочки обични што имаат. Значи овде ватуле плочка, мермер, мислиш готово тука влеговме, ќе ке влегов. Па машинка скапа, ножица скапа, не знам што. Ти мислиш така е тоа? Е, море. И така до ќе те гиба по глата, ќе те алка што велиме во бито. Свртија навам углата, штра. Свртија навам углата, штра. Тоа е еден доживљај цел. И на крајот што ќе доби? На крајот ќе добиеш најпознатата фризура на светот. Кет со тројка. Само што наместо за 10 минути да завршиш за 50 денари, си ја завршил за сат и пол и те коштало 10 пати повеќе. Сакаш фенси да видиш, така? Ти не одиш кај бербер некој таму ти. Ке стилист не сваѓа. Мислам да не се сватиме погрешно, не ќем никој да навредам далеку од. Фала Богу дека има некои луѓе што можат стварно да те трансформираат како лич. Ама во глобал, кет со тројка е работата, толку е таква ти е глата. Тебе кај идеш да си стриш, ти ќе видиш, нема друг да види. Јас кај идам, сега келеш ќе видам тоа. Е сега во поголемиот број на студија освен коса имаш и шминк, пошто тие две работи неизбежно одат заедно. Може да немаш ногти направени, ама коса и шминка не може да немаш направени. Што значи најчесто кога има некое студио за убајна, помало да речиме, кај што има поке работи, обично тие поке работи се коса и шминк. Јарно има и поголеми студија за убавина кај што покрај коса и шминка имаш и ногти, или што ви се рекло маникир, педикир, или што викаат американците мани падни. Ова де мени пед, сигурно и педи стружа. Имаш третмани за лице, имаш масажи, имаш сега спрејте, демек не да се сунчаш на сонце, тие ќе ти сунчат тебе со спреј, ќе ти спрскат и супер. Имаш веги цртање, имаш веги кубење. А што сакаш имаш мор. По повето крајне, битно е ти само пари дим. Ти кажваш желба, тие ти исполнуваат, не е проблем. И така на времето ко бев јас на едно шоу за пеење, претежно наместо да пееме, мање више од понеделник до петок само реклами снимав. И се одмовија душе брижниците ќе речат: "Бо, шо сторе, е реклами снимање, ќе знаеш пари зедов." Не зедовме. Кој сме ние да земе? Не, некој таму не е бит. Битно снимавме реклами и не носе и по такви студија кај што требаше снимаме реклами, така? Ча јас дете од Байр. Од кај знам јас шо е третман за лице, шо е маникир, педигир, шо е таму ки знаеш шо? Нит ме интересирало, нит ми било требно во живот. И ојме во тоа студиото и се ве прашват кој шо сака за да знаат кај да ве снимат, да ве поделат. И за си се делат кој за стрижење, кој за шминкање, кој за не знам шо. И Виктор шо сака? Јас масажа сака. Не можи само масажа, ти треба уште нешто да одбериш, оти поке реклами треба да снимиш таму. Пошто кој те праша дали сакаш ве брат, има да снимаш и тоа. Нешто да стрижиме те на шминка. Мега ве какво шминкање со тоа. Не можи шминкање. Дај ми нешто третман за лице, нешто пролепшо. О, Боже Господ. Јас не бев свесен колку не знам. Кој речиш третман за лице, некако убо звучи. Бегај дувај брат. Бегај дувај од таму, каков третман, какво лице. И добро, седнав прво на масажа. Наместо масажата да трај полсат таму колку треба трај. Траеше 2-3 минути колку те фати камерата некој кадар. Што не си ти оден за да те масира, тој си да снимаш таму. Ако таму личи на телевизија колку знаеш што да си живе. И од тука те носат на третман за лице. Ти си велиш: "Море, сега ќе ми го истретират лицето, што ти кажеш." И така беш, само не во толку позитивна форма. Знаеш што ти било третман за лице? Ќе те клатна пареа таму, да ти набабрат црнките од овде, ќе ти измачкат со некој глупости, ќе ти го тргнат то после да излезат демек црнките и после ти влегват со раце бе брат. Значи ако има поболно и погнасно нешто, еве ја. Значи обтегнати две вработени од таму и прицкат ли прицкат влегва, веш опрајте море. О, поп, демек третман за лице. Жар во сурато излегов од таму, црвенејци цел како пиперка бе во сурато. Третман за лице, што третман е тој? Третман е ако го напреш нештото за уживање да биде безболно, да биде без она. Не обтегнати таму прицкат од нигде никад. Уште појако седном на столица, леле што чисто лице има. 5 minutes later. Е толку беше муаве. Душата ми ја извадо. Сега почнувам да се потам што ми текну. Страшна работа ватур. Исто така во некој такви студија имаш и депилација. Ладна депилација, топла депилација, не знам каква депилација, епилација. Значи немој да ве лажи памет. Ако не ме слушате за ништо друго, слушајте ме за ова. Немој да ве лажи памет. Ај жените како бил, нивна работа тие си знат, нека си терат, нека си прават. Ако си мај, треба ти е јасно ека тоа влакното што го имаш твое има еден корен огромен. Разлика од женското влакно. Немој да си играте играчки. Прекраток е животот за да одиш да те малтретират таму. Ќе те намачка со нешто тие ха-ха. Што не можеш одеднаш да си женско. Так, ќе го тргне. Кај тебе 5 тона влакна има како ќе ги тргне. Тие не се влакна да ги врзиш заедно чели. Колата можеш да ја тргаш со. Полсат едно накво да тегни. Ха-ха. Ако завршва чупе за 10 минути 15, комплет све. Кај машкото е на груда 2 сати трае. Не ме прашвајте од кај знам. Ако речиш од надвор пиши салон за убајна. Никој не ти кажва дека за убајната треба душата да ти ја изва. Салон за измачување. Што се не трпат луѓе?
луѓето за пуста убајна попо. Задуша мажи и нема толку многу. Ама зато жените што се трпат, тоа е страшно реч. Јас не знам како издржвате, алалдави. Не постои маж на планетата што ќе ги врви истите тие работи. Секој ден заради некаква си убајна. Добро се, уствари постојат понекоја, мај да не навлегваме на тата ема пак. Оти многу се осеќат луѓе. Е тоа е. Не за джаве Бионс имаше една песна. Pretty hurt. Мек убајната боли. Јас би ти рекол умо боли. Пошто умо боли е имаме поќе. Убајната уствари во несовршенството, ама кој да сва? Не сваѓат луѓе додека по цела фасада на крајот пак си ти бе. И баш то треба да научиш да го сакаш. Е тоа е то. Цел живот ќе учиш основно, средно, факултет, магистерски, докторат и ова оно и нигде нема те научат да се сакаш себе. Ако сакаш да бидиш поарно човечко суштество, мора прво да научиш да се сакаш себе си, после ги сакаш сите остана. И пред да влеземе длабоко во приказната, пошто кон длабокото тргнав дода, ќе ви речам, ви благодарам за вниманието и денес. Имајте убав викенд. Поздрав, имајте убав ден.